Е, она има и овци. И овците тука му лежа. Сликај кашо. Ја ги снимаме. Овците гледаш како да овците. И овде има ја овци и ти се гледа од диво на овците вака шо онаква. На камерата? Да, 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 еден кашо вода се гледа. Гледаш и во водата две слики се. И светле? Се гледа? Да, да, две слики. Гледаш? Да. Да. И светле? И со теа баба ти Ѓурѓа, на дедо ти Коле му носев на овде јадене. И секој ги молзе овците, млеко, директно, јогурт. Многу бавеше тогаш. Тоа тука имаше кујки? А? Имаше кујки, има. Ама има ја и места за... за да ги... пасиш овците. За ги... одморва ја тука, кога беше топло. Тоа е сигурно... Та плива? Бујко да живко, тоа е. Кај? Кај плива? Во Трајка, тоа е. Или живко? Бујко да живко. Оди, најде се, Марина, да